Изложбата на дигитален арт, насловена „Љубовта на Ники“, постхумно посветена на авторот Никола Кекев, беше отворена во Музеј на град Скопје. Никола Кекев беше уметник кој создаваше таму каде што многумина би се откажале. Во тишината на секојдневието и животните предизвици, тој ја пронајде својата слобода во бојата, во светлината и во дигиталното платно. И покрај големото животно искушение со кое се соочи, неговиот дух остана нескршлив, полн со љубов, љубопитност и вера дека уметноста може да ја победи секоја граница. Со помош на компјутер и дигитални алатки, Никола создаваше светови што го спојуваат реалното и замисленото. Неговите дела патуваат меѓу реализам и апстрактен реализам, но и низ теми инспирирани од стрип културата, популарни филмски јунаци и фантазии, што го оживуваат сонот за храброст, љубов и човечност. Во неговите слики има луѓе што гледаат кон недогледот, како трагачи по светлината и смислата. Има заљубени парови на далечни планети, животни со човечка нежност во погледот, херои, суштества родени од машта, сите тие делови од светот што Никола го создаваше без ограничувања. За него, уметноста беше начин мислата да може да лета, а чувството да живее. Во секој пиксел, во секој допир на светлина, тој бараше простор каде што духот е слободен, каде што човекот може да постои без граници. Оваа изложба е повеќе од уметничка приказна. Таа е сведоштво дека можеби телото е кревко, но духот е силен и бесконечен. Преку делата на Никола Кекев гледаме дека уметноста не е само видлива форма, туку начин да се живее, да се дише и да се сонува, дури кога реалноста е тешка. Неговата уметност продолжува да зборува, тивко, топло и вистински. Таа не потсетува дека секој од нас, без разлика на предизвиците, носи во себе целиот универзум, способен да создава светлина, е забележано во каталогот посветен на љубовта на Ники.